Отворањето и опремувањето на пензионерскиот клуб во Општина Зрновци како огранок на Кочанската пензионерска организација беше повод за разговор со градоначалникот на Општина Зрновци, господинот Блаже Станков, за грижата кон населението во делот на социјалната заштита. Ние Општината исто така ќе иницираме кај Министерство за здравство да еднаш во месецот или два пати во месецот бидат посетувани од лекар и медицинска сестра со цел да можат да добијат совети, а исто така да се прати нивната здравствена состојба. Меѓутоа исто така овде значи да видат за нивните права, да ги користат оние бањски ликувалишта, да се организират помеѓу себе за излети, за екскурзии, за прошетки, се со цел да можат квалитетно да користат нивото слободно време. Во Општина Зрновци со успех работи и канцеларија на Центарот за социјални работи, како и Народна кујна, за што Станков истакнува. Пред месец дена значи почна да работи Народната кујна за социјално ранливите категории на граѓани. Јас очекувам дека оваа бројка од 9 луѓе во моментот, значи ќе се прошири, ќе ги офатиме и соседните села Мородвици, Видовиште, и навистина проценивме дека имаше потреба од ваква Народна кујна затоа што имаше луѓе на кои што навистина беа одеден социјален ризик, на кој што им беше потребен еден топол оброк. Имаме од поодамна канцеларија на Центар за социјални работи, овде има присутен работник, социјален работник два пати во неделата, каде што можат значи, сите оние социјални корисници да ги користат своите права, да се запознаваат, овде ги поднасаат нивните барања за социјална помош, така да навистина ова функционира добро, со обзир на тоа што оваа категорија на граѓани немат и средства за патување, така да значи овде е многу поедноставно. Иако мала општина по простори и население, сепак Зрновци создава услови за живот во неа, зашто грижата кон населението во повеќе области од животот е повеќе од евидентна.